Повеќе детните семејства во Македонија се под најголем ризик и имаат највисока ранливост. Тоа го покажуваат и последните податоци за стапката на сиромаштија, каде што стапката на сиромаштија се зголемува кај овие семејства и во 2015 година изнесува 52%. Тоа ја потврдува и ситуацијата каде што се поголем број на млади луѓе потешко ја донесуваат одлуката да стапат во брак и да основаат семејство. Сметам дека идните мерки би требало да бидат насочени токму кон овие семејства и кон младите, каде што ќе бидат подобрени нивните можности за вработување и се со цел да го подобрат животниот стандард.